Ветуваа здравствен систем по европски терг, а по 5 години владење, здравството е во клиничка смрт. СДСМ предизборно ветуваше се и се што. Нов клинички центар, нов паркинг во скупските клиники, бесплатно лекување во болниците, три пати повеќе специализации, проширување на позитивна листа, нов систем за мој термин. Големите проекти за здравствената заштита, како да пропадна во длабок бунар. По низададени рокови, планови, размислувања за каде да се гради новиот модерен клинички центар. До сега не видовме ништо. Хаосот со возила на комплексот клиники, иако на сите министри за здравство им беше приоритет, никој од нив не го реши. Наместо промена на позитивната листа на лекови, јавноста беше сведок на сомнителни набавки, тендери, корупција, недостаток на терапии, инсулини. И медицинскиот кадар требаше да има двојно зголемена плата и да добива награди, да има бесплатна едукација, ама поради лошите услови, дел од него веќе заминаа во западните земји. Времето на одговор на брзата помош го намалуваме на 10 минути во градски и 20 минути во рурални средини. Ќе продолжиме со вработување во јавно здравствените установи за да се зајакнат капацитетите на здравствените установи. Со апликацијата Здравје за сите, ќе се скуси времето и шетањето на пациентот од доктор до специјалист и аптека. За подобрување на условите во јавното здравство не се ветуваше само за Скопје. Битола, Штип, Тетово и Струмица се главните градови кои требаше да добијат поголем број на доктори и подобри услови за работа. Ниту тоа ветување не се исполни. Наместо современо здравство, граѓаните од натрешноста не добија ништо освен да патуваат до главниот град и за наједноставен преглед. Затоа што болниците во останатите градови се празни. Лекари, сестри, медицински персонал, голем број од нив си ги спакуваа куферите и си заминаа од Македонија. Охрид, Тетово и Струмица добиваат модерни регионални здравствени центри. Ги реновираме влезовите и приемните оделенија на болниците. И покрај колапсот на здравството и проблемите со кои секојдневно се соочуваат пациентите, четвртиот министер поред во оваа влада, откако седна во фотелјат, ветува безброј промени, од кои досега јавноста не виде речиси ништо.